За 4 месеци сработено повеќе отколку за 2 години. По подолг застој забрзано се врши експропријација на имотите долж патиштата, па поради тоа и градењето се одвива со побрзо темпо. Од сите проблеми со кои надлежните се соочија при изведба на автопатот Кичево-Охрид, експропријацијата беше еден од најтешките и најбавните. Дополнително, надлежните велат дека ниту еден предмет за експропријација не бил комплетиран на стартот на летово за делниците што ги гради Бехтел и ЕНКА. Најавија дека 2400 предмети за експропријација не се завршени, но дека прават напори сѐ да биде готово до Нова година. Од градежната компанија Гранит велат дека бирократијата, но и неразрешените имотно-правни односи значително ги кочеле процесите. Значителен напредок имало во последниве неколку месеци, но Здружението за градежништво побарало законски измени за експропријацијата да се одвива побрзо и компаниите да избегнат да плаќаат пенали поради доцнење. Воспоставување на еден таков систем, можеби интегриран помеѓу сите тие институции, и утврдување на тие рокови, може и мала измена во самата постапка, ќе даде една можност за капиталните проекти да можат, ете, да ги остварат своите целосни капацитети. Верувајте, и изведувачот и инвеститорот се во многу незавидна положба во тие постапки. Од една страна нас не газат роковите и притисокот да ние проектот го изведеме најефикасно и да не потрошиме многу пари, а од друга страна имате некои други органи кои што треба да ја завршат својата работа, да донесат определено решение, за да вие можете тоа да го спроведете така лагано. По најавите за рекордно ниво на инвестиции од над 800 милиони евра за изградба на патишта, пруги, училишта, градинки и други инфраструктурни проекти, градежните компании тријат раце. По долгогодишна замреност се надеваат дека и тие ќе излезат од криза, но и граѓаните и фирмите ќе добијат побрз превоз и транспорт на стоки. Тоа е сонот на сите градежници, дека можеби сега со овие нови најави на проектите и ослободувањето на поголеми финансиски средства во овој дел на пазарот ќе успее да заживее градежништвото и да се врати во оној сјај кој што беше и претходно. Градежниците особено се надеваат дека работите ќе тргнат на подобро со изградбата на четирите делници кои ги гради Бехтел и ЕНКА. По откочувањето на процесите веќе се видливи резултатите на терен. Владини претставници веќе извршија увид во патните правци Прилеп Битола и Гостивар Букојчани, каде што забрзано се гради. Проектот треба да биде готов за повеќе од 4,5 години.